Колку се убави градовите во кои изобилува зеленило. Градовите во кои во лето улиците не зрачат со топлина, туку ви овозможуваат да се движите во сенка. Урбаното зазеленување е убаво за око, а исто така е неопходно, бидејќи дрвјата го намалуваат загадувањето на воздухот и ја регулираат и температурата и создаваат средина во која можеме да се дружиме и релаксираме. Големите бетонски површини го зголемуваат ефектот на топлински острови, но дрвјата можат да го намалат. Тие ја апсорбираат топлината, го прочистуваат воздухот од штетни загадувачи и создаваат природна средина. Со повеќе зеленило во нашите градови температурите ќе бидат пониски, а воздухот почист. Едно возрастно дрво може да апсорбира и до 150 килограми јаглерод диоксид годишно, што значи дека секое дрво придонесува кон побезбедна клима. Дрвјата, освен што прават сенка, и спречуваат ерозија, ја збогатуваат почвата и ја зголемуваат влажноста во воздухот, што пак е клучно во летните жештини. Но не е доволно само да засадиме дрво. Важно е да го одбереме вистинското дрво на вистинското место. Некои видови подобро ги поднесуваат урбаните услови. Имаат широка крошна и не ја оштетуваат инфраструктурата. Костенот е одличен пример за такво дрво. Освен што дава сенка и го прочистува воздухот, неговите плодови се хранливи, а коренот придонесува за зацврстување на земјата. Тој е исклучително издржлив на климатските промени и може да живее со векови, притоа складирајќи големи количества на јаглерод. Неговите цветови се богат извор на нектар за пчелите, што го прави важен и за биодиверзитетот на градските средини. Ако сите засадиме само по едно дрво, ќе имаме значајно влијание врз климата во нашиот град. Може, на пример, да започнете од сопствениот двор, малото, или пак со поддршка на локалните иницијативи за пошумување. Но не треба да застанеме тука. Време е да побараме од локалните власти повеќе паркови, повеќе дрвореди покрај улиците и повеќе зелени површини во нашите населби. Урбаното зеленило не треба да биде привилегија, туку неопходност за секој град. Дрвата ја подобруваат благосостојбата, го намалуваат загадувањето на воздухот и ја прават околината попријатна за живеење. Истражувањата покажуваат дека урбаните зелени површини го намалуваат стресот и ја подобруваат менталната состојба на луѓето. Замислете секоја улица да има повеќе сенка, секое маало да има по еден парк, каде што децата може да играат без да бидат изложени на силно сонце, а и возрасните покрај нив да уживаат во некоја клупа под сенка. Тоа е возможно, бидејќи има многу такви примери по светот. Дрвјата се нашите природни климатизери. Засади едно денеска и не заборавај. Секое дрво е чекор поблиску кон подобра и попријатна животна средина за сите нас. Време е да се активираме и да го направиме нашиот град позелен.